Слушнавме малку македонска музика, меѓутоа продолжуваме понатаму со нашите следни гости. Во студиото ги имаме Андреј Евтимов, дел од Solveo, агенција за иновации, и Стефан Митров, организатор на настанот за кој што ќе зборуваме сега, меѓутоа и основач на 3D Академија. Ке постои еден настан кој што ќе се случува од 11 до 13 мај во МКЦ, меѓутоа зашто конкретно станува збор, ќе ги спрашаме. Ти си гледала ли 3D фигури? Анимации. И како не сум гледала? И како ти изгледаат? Одлично. Како да се тука вака, живи, присутни? Да, да. Еве ти 3D фигури, да ми се. Еве 3D фигури. Еве 3D фигури имаме овде во нашето студио. Значи Стефан и Андреј. Ајде вака. Здраво и добро ни дојдовте. Добро. Ајде ке почнеме од настанот, односно од оно што последно се случува. За каков настан станува збор и вие двајца како организатори на настанот, веројатно ги имате сите потребни информации. Слушаме. Да ни разјасните се и се што, да. Значи, во главно се настанот се вика ITNUM 2018 година, обаче оваа година имаме како од настан станавме фестивал, каде што имаме веќе обуки за 3D, имаме настан рейтинг, каде што ќе има како некој тип ќе биде како хакатон за Smart Cities, тоа колегата Андреј ќе продискутира, и со така ќе имаме изложба и како борд гейм надпревари. Пред се, значи, како настанот, како минатот, како и секоја година што го организираме, значи се работи за обуки каде што ќе се обучуваат млади лица во гейминг индустријата, како да изработуваат игри и во главно се запознаат со нас. Доколку, значи, доколку се учествува на тој настан, значи, они ќе се добиат со бесплатна, значи, обука и со така со меѓународна сертификација. Тоа е небитното што овие, значи, настани што ги организираме чисто се едукативни за развој на IT технологијата во Република Македонија и колку што може, значи, да произлезат повеќе и поквалитетни и поголеми специјалисти во оваа држава. А има ли надеж барам што се однесува до творци, условно кажано, во однос на геймингот, во однос на создавањето? Секој пат има надеж, но имаме еден мал проблем каде што сегде сите специјалисти, значи секаде зборот со странство, дека имаме многу квалитетни луѓе. И сега се викаме, иако сме на најниското ниво, не сме на најниското ниво зашто не сме интелигентна држава, туку нашите специјалисти многу порано ја напуштаат државата, зашто него пренесуваат знаењето на помладите генерации. Тоа е проблемот само. Иначе доколку го пренесе знаењето на помладите генерации нема никаков проблем да има. Да, меѓутоа треба да постои соодветен начин за да го пренесете знаењето на помладите, особено преку одредени академии, да, или пак одредени, не знам, образовни институции каде што ќе можете, па и практично, нели, на работа со нови работни места, со места каде што би се училе во одредени 3D анимации или пак 3D проекти, не знам. Андре, која е вашата улога? Нашата улога, па заедно ние како Solveo како организација, заедно со M3DS. Или ајде што е Solveo, така? Solveo е, па, е прва агенција за иновации во Република Македонија, каде што заедно, не знам, со клиентите создаваме нови идејни решенија, иновативни решенија за понатака да се имплементираат и така натака. Исто така организираме надпревари со студенти, кои што практично им помагаме да ги внесуваме практично во бизнес сферата да работат на некакви реални бизнес проблеми. Е сега, за ритинг настанот конкретно, решивме заедно со N3DS да организираме еден, ние го викаме, креативен маратон. А се познавате одамно? Па, од самото основање на академија. Од самото основање на академија, да. Си помагате во... Во целата организација сме заедно, да. И идејата е да собереме повеќе од 100 млади луѓе кои што ќе работат на тема Smart Cities, односно што е доста актуелно и што стварно може да има некакво влијание по првен во градот и потоа за учесниците. Тие првично ќе започне настанот со конференција на која ќе има и говорници? Да, ќе има 8 говорници. Докажени IT експерти, докажени луѓе во бизнес сферата, кај што ќе на некој начин ќе ги инспирираат учесниците да создадат некакво идено решение за градот. Потоа ќе започне креативниот маратон со повеќе од, ние планираме околу 18 до 20 тимови да има, поделени 5 до 6 учесници во тим, со различна позадина, дали ќе бидат од бизнес, дали ќе бидат од IT, дали од архитектура, мултидисциплинарни тимови. И тоа ќе бидат менторирани, фасилитирани од нас, за да може процесот, нивниот процес на иновирање и на создавање нешто ново, биде канализиран и да има некаков импакт.
Што се најбарано или пак што се ќе биде како дел од една нова иновација? Што предпоставувате или пак тоа веќе што се бара еве, што е актуелно во вашиот сегмент на работење? Па пошто темата е Smart Cities, ние бараме решенија како Скопје да го направиме Smart City. Значи тоа не е идејата, пошто статистички. Is it possible? It's possible. We think. Веројатно. Што значи еве вака за гледачите, за оние што не може да разберат што е тоа? Значи Smart City. Вака, примена на тих технологијата, на високата технологија, речеме IoT, вештачка интелигенција и така натака, да им служи на граѓаните. Односно подобрување на јавниот на пример на собраќа, подобрување на не знам, на здравството. Подобрување на повеќе сектори во еден град, значи олеснување на граѓаните, на живењето на граѓаните. Поефикасно, подобро преку технологија. Што е многу важно е колку идеите на овие млади луѓе кои што ќе работат на случајов, кои што би дале одредени идеи. Колку тие може да се имплементираат, да речеме, во нашето општество и колку се има слух за нешто што е волку ново и за нешто што би требало да биде олеснување на градот, бидејќи нели се уште сме со некакви застарени методи, застарени сваќања и така натаму. Сметате ли дека ќе може да се изгради? Па нашата идеја заедно да нешто да тргне, ме разбирате, да направиме некаков. Добро, сите сме со таа нели идеја, но и сега понатака треба све повеќе вакви настани да се организираат и на некој начин и компаниите и јавниот сектор да го видат дека има потреба од тоа и дека технологијата стварно може да им помогне на граѓаните во било кој сегмент. Да, меѓутоа треба и навика, а и одредени едноставни работи поврзани со технологијата, затоа што не секој пак и се разбира или пак има можности или пак така. Преку едукација да се стигне до тој некој степен кај што и технологијата и примената на баш вакви технологии ќе стварно ќе им помогне. Мислам дека најбитно од се, значи на некој начин кога што може соработката, значи една организација или некоја компанија една спрема други, значи тоа е најбитното, зашто секоја година ние го организиравме, значи самостојно настано, но оваа година сакавме да прошириме исто, значи не мило што можевме со Solveo за значи компанијата за иновации, со тоа што сега имаме по значи друго, значи друго гледиш, значи за Smart Cities не се само фокусирани на пример во 3D, тоа што ние сме специјалисти. И сега ние гледаме секоја година колку да ја зголемуваме таа програма да биде значи еден како квалитетен фестивал и да се пронајдат поквалитетни решенија. Затоа да секој пат е колку што може на пример да се вклучат квалитетните компании со така со некои поиновативни решенија каде што може исто така се специјалисти во таа област секој пат сме добродојни да имаме соработка, зашто секој пат колку имаме по квалитетна програма ќе имаме и по квалитетни студенти и по квалитетни идеи, се разбира. Што како функционира 3D академијата? Може малку околу тоа? Да, секако. Значи M3S академијата најчесто се покажа на интернационално ниво каде што се изработуваат квалитетни проекти, исто така студентите се покажаат со квалитетни портфолио. Не оти што ние сме имаме квалитетна програма, туку ние го сменивме на некој начин менталитетот каде што ги мотивираме нашите студенти да експериментираат и да стануваат значи поголеми специјалисти во таа област. Значи нашата академија стана туку значи на глобално ниво позната зашто поради флексибилноста и посветеноста на студентите. Колку значи нашиот тим е посветен на студентите, исто така е поширока програмата, најчесто доаѓа тоа каде што ние ги земаме советите на студентите. Значи што се добри, кои се лоши работи. Колку има поголема соработка, толку повеќе има напредок. Значи M3DS е тука за заслуга на студентите од M3DS. Значи доколку не беа студентите да се борат за M3DS и за овие настани, че овие настани се како значи како некој начин покриени од страна на студентите. Значи зборам со логистика, со програми и се останува значи совети од нив. И баш не мило што можеме да соработуваме со младите исто така да бидеме како еден, значи доколку имаме како тимски, значи тимски проекти како со Solveo и со нашите студенти секој пат ќе имаме по квалитетни програми, се разбира. Да, верувам дека ќе е така, само уште малку пред да го завршиме разговорот да се вратиме на настанот. Да. Се случува уште еднаш 11 до 13 мај во колку часот се отвара и како ќе одат деновите? Вака, настанот ќе започне организацијски, организацијски вака. Настанот е планирано да започне во петок, се па 11 мај. Во 10 часот ќе започне конференцијата и ќе трае отприлика до 2 часот. И после логистички да се наместиме со учесниците, ќе започне креативниот маратон. И тоа цел ден ќе се работи. Ќе ги поделиме учесниците во тимови и ќе се започне со нормално креативниот маратон. Во сабота исто така ќе биде цел ден. И во недела сите
сите тимови ќе презентираат пред комисија, комисија составена од суди, да ги кажеме суди, што се експерти од самата конференција, што ќе од самата конференција. И ќе се избере едно како главно решение. Так. И ќе има победнички тим за кој имаме награден фонд. Секако и за некои други учесници ќе имаме и други награди, ќе има материјални, ќе има финансиски и така натаму. Нечесно никој. Ние како публика дојме, ќе има ли нека награда? Има. Има некој 3D принтер, значи. Да. Така си. Значи секој учесник ќе добие се, значи минимум некоја минимална награда, кај што ќе го охрабри понатака да продолжи со некоја иновација и да се надпревара, зашто секој пат колку има почнат надпревари, мислам колку некој учесник учествува во некои вакви едукативни настани, се надпреварува, исто така ги поддржува како да ги организира, секој кој пат таа личност има поголем напредок во својата кариера и исто ќе се надградува и компаниите секој пат ги гледа тие што се најупорните. Како исто така се увео што виде во Андреј. Пријавувањето како оди? Пријавувањето оди на имаме форма на вебсајтот, inovum.mk вебсајтот, ќе ги видите двата настани, има една форма која што треба да пополнат учесниците. Отворена за сите млади луѓе. Добре. Значи до мислам дека до 2 мај некаде ќе го затвориме. Примате, да. Да, примате. Да се заокружи со списокот. Оние кои што сакаат да видат дел или пак да се вклучат во 3D Академијата, можат истото и да го направат. Имате отворени периоди за... Отворени периоди, каде што оваа година исто така имаме соработка и со фон, и со значи, што е факултетот, исто така со ЕСРА, каде што нас како специалистичка установа исто ќе ги превземеме дел од предавањата некаде и исто така ќе вршиме практична настава. Со тоа што нас не е битно, значи преку летниот период нашата академија е 12 месечна, значи без престан не правиме никакви паузи, бидејќи знаеме, иако ќе речеме 12 месеци, јас пак се малку време гледам кога може да продолжиме програмата да бидеме малку по-флексибелни. Па нема толку се, не можеш повеќе да измислиш. Толку се месеци. Супер дечки. Фала ви многу, ви посакуваме добар настан, успешен настан пред се, да ни раскажете како сте поминали и ќе најдеме решение за Smart City, конечно. Така, одлично. Продолжуваме понатаму.